15! Yes. Ало! Батка, шо правиш, бе? Слушај, само ако ми речиш после дека не мислам на тебе, тешко тебе, да знаеш. Какво место сум ти нашол и нечу више да ми кукаш работа. Немам, немам воа, немам ноа. Каков директор, бе? Директор. Директор ти рекол е сита работа за тебе, ајде, бе, да прави глупости таму. Амбасадор, бе, амбасадор. Абе, не те заебава, возило ти викам амбасадор. Е, сега ми кажа, имало слободно место. Едно. Батка, пиши си таму. Амбасадор у Норвешка. Како бе не знаеш кај е Норвешка? Глобус имаш ли? Ај, тури го на маста. А, го тури ли? Норвешка ти е два прста под штрафчето. Не долното штрафче, бе, торко, бе, леле, појма да се немало историја, бе. Абе, како е ладно, бе, шо има везе, бе, че си облечиш чарапи, бе. Ај ми тропа некој на врата, ајде. Да? Добар ден. Ајде, ајде. Слободно. Слободно седи. Ја, да ви кажам, не знам дали сум на право место, ама дојдов да поставам неколку прашања. Абе, на право место си, бе, дечко, на столи работа, странки да приеме, баш ка денеска е ден за работа со странки. На пример, мене ме интересира што услови треба да исполнувам за да се занимавам со политика. Со политика? Со политика, да. Дечко, озбилно мислиш ли тоа со политика? Па да, да, озбилно, сакам ја, ме интересира. А што подразбираш ти под политика, те питам ја? Па под политика подразбирам да се исполнуваат одредени. Ја сега не знам дали ги исполнувам баш сите услови, али би сакал нешто што за политика, министар, да бидам пратеник, нешто, амбасадор. Било што, нешто со политика да се занимавам. Политика? Па ти треба да си будала, бе. Е, па тој услов го исполнувам ја, будала. Види да не треба уште нешто. К15!